Штип утре е домаќин на традиционалниот државен натпревар за вокални интерпретатори, солисти и бендови. 1300 млади надежни и талентирани пејачи и инструменталисти земаат учество на овој натпревар. За вокални солисти конкретно имавме пријавено 270 кандидати, од кои жири комисијата имаше навистина тешка задача да одбереме околу 60 ученика кои што ќе настапат овде позади нас на оваа сцена. Победниците ќе добијат дипломи, но и можност за нивна натамошна музичка надградба. Дел од тие ученици кои што свират на инструменти и да го продолжат своето училиште и својата надоградба во средните, а некои и на факултетите во Македонија. Ние тука како Штип, како културен центар на Истокот, го имаме, нели, Средното музичко училиште ДМУ Сергиј Михајлов, го имаме Факултетот за музичка уметност и се надеваме дека овие ученици ќе продолжат во овие институции да го надоградуваат своето знаење. Утрешниот државен натпревар ќе се реализира на две сцени, во 9 часот во Домот на младите и во 13 часот на сцената кај Домот на културата Ацо Шопов.